Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте. Вечерва имаме гостин во студио, тоа е господинот Горан Тасковски. Господине Тасковски, добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Вечерва ќе ни презентирате нов политички концепт. Луѓе и партии, концепти малку тешко се пробиваат во мејнстрим медиумите. Јас секогаш сум бил отворен, така што добре дојдовте и би со задоволство сакам да изслушам кое што она сакате да им го презентирате на граѓаните на Република Македонија. Но први збор два за вашата кариера, вашето CV. Едно од најзначајните цртки таму е дека бевте амбасадор во Република Турција изминатиот период. Кои години работевте тоа или уште некои податоци за вас? 2011 година, 2015 година, еден мандат во Анкара во Турција. Во тој период придонесов за Македонија многу, во смисла на јас сум секогаш искрен и го кажувам тоа што и можеби на некој и му смета. Предодам во Турција, во Анкара, како репрезент на Република Македонија. Она што го видов дека таму не се работело како што треба. Или не беше Република Македонија на некој начин представена во сјај како што доликува за една држава и особено во една пријателска држава како Република Турција. Но накратко успеав сето тоа да го сменам за една година, каде што доверба добија и турските инвеститори, бизнисмени. Почна да се движи работата во една друга насока, каде што она негативното од претходно го снема и довербата се врати на сите полиња. Еве како еден податок, јас кога одов во амбасада немаше јарбол. Македонско знаме немаше јарбол пред амбасада. И тоа мене многу ми пречеше и мојата идеја беше Република Македонија да биде најдобра, како да кажам, држава во Турција, бидејќи Република Македонија тоа го заслужи, а и Турција тоа го заслужи. Вие сте професионален дипломат, што се занимавате? Не, јас бев дипломат од кариера, се извинувам, политички дипломат бев, преку политичка партија. ВМРО ДПМН? ВМРО ДПМН, во тоа време беше на власт ВМРО ДПМН. Инаку сум јас професор по англиски јазик и книжевност. И во тој период добив понуда да бидам амбасадор на Република Македонија во Република Турција. Иако патот беше доста трнлив и тежок, поради тоа што имав многу напади од одредени структури во Македонија, бидејќи Турција беше многу примамливо место за амбасадор и многу структури сакаја да бидат и тие таму амбасадори. Но одлуката падна на мене, не по моје барање, по барање на некој друг. Но патот кој го поминав, дури не стапнав во Турција или во амбасадата, беше полн со напади и со негативности, кои за жал за нив, за тие кои ме напаѓа, испадна дека одлуката била праведна и тоа се докажува и со дела кои сум ги направил таму и со наградите што сум ги добил од владата на Република Македонија, турската влада и од други институции во Турција. Исто така, тоа се гледа преку моите дела, преку инвестициите и многу други работи кои придонесов за Република Македонија. Како се снајдовте со јазикот? Обично амбасадорите се трудат да го говорат јазикот на земјата каде што е. Така. Успеав да научам неколку зборови, бидејќи многу е лесно во Турција да се биде амбасадор од Република Македонија во врска со комуникацијата. Поред тоа што според некои податоци од турската страна, во македонски и во турскиот јазик има 7000 зборови кои се исти. Или ги користиме и ние и тие. И затоа имаше многу чудни ситуации каде што влегуваш во продавница или по плоштадите и читаш зборови кои се исти како во Македонија. Кај штенџере, пенџере. Исто. Значи, све е тоа исто. Да. Кога се завршивте со вашиот мандат, се вративте, со што се занимававте? Тоа е 2015-та, почетокот на ширената револуција.
и обично тогаш веќе се крена сигналот аларми, почна да бегаат сите што беа блиску до ВМРО ДПМН. Вие бевте член на ВМРО ДПМН? Да. Јас сум член или бев член на ВМРО ДПМН од 18 години. 18 како студент во Скопје. Бев доста активен на сите полиња, бидејќи мојата идеја беше, а и така бев на некој начин моите родители пораснат, да си ја сакам Република Македонија, да бидам чесен, одговорен и да придонесам за мојата држава колку што можам, колку што им дозволува моето знаење и мојот ум. И јас проценив дека вистинскиот пат е ВМРО ДПМН и дури постоеше таа партија како што треба, значи одговорно и со добри одлуки. Сите мислевме дека Република Македонија ќе постои како што треба, без променето име, без други негативности, но за жал, правецот кој ги имав јас зацртан во тој период, или од Турција подобро се гледаја работите како се одвиваат во Република Македонија, кој со кого работи, кој со кого не работи, кој е заедно, кој не е заедно. Многу ми е општо. Може ли да бидете поконкретен? Ќе бидам. Ќе биде здодевно да слушаме долго општи овакво. Ако не избегнете ги, бидејќи некои кои абстракции, мислам нема. Еве ќе бидам поконкретен. Ако сакате, не морате, мене не ми треба, само зборам, не е баш телевизично да го слушаме тоа. Добро, до 2015. Да. Што конкретно тоа од таму се перцепираше? Ја бидејќи бев, за разлика од сите вас, ја бев у жижата кога Македонија беше нападната од сите страни. Вклучително поддршка на таа шарена револуција имаше и од Турција. Така, мило ми е што се согласувате. Значи, тука е веќе прашање на пријателска Турција, иако декларативно, ја нема да се сложам со вас, затоа што ова што е денеска Македонија, го поддржа целокупната македонска меѓународна заедница. Точно. Јас во моите действувања се обидов да ја спречам таа работа. На кој начин? Мој пријател од Турција, дури бев во Анкара, беше Аиво Орав, амбасадорот на Европска унија во Македонија. Тој во тоа време, во моје време, беше амбасадор на Естонија во Анкара. Додека Бејли, американецот, во моје време беше заменик амбасадор во Анкара. И јас ги познавав двајцата од тоа време. Аиво Орав ми беше близок пријател, голем пријател и на Република Македонија, дури беше во Анкара. Со Бејли немав толку големи контакти, но имав контакти. И двајцата ми соопштија дека ќе дојдат во Македонија и ме прашаа што да очекуваме. Јас им кажав дека првата реченица ви е многу битна. Ако ја сгрешите првата реченица, тогаш ќе бидете сгрешен и цел мандат. Аиво Орав беше малку потворен и кажа дека јас ќе зборувам со јазикот на Брисел, нема да зборувам со мојот јазик, за жал, но ќе најдам начин како она ја што го мислам за Македонија да го пласирам во јавност. Но како и да е, се случуваја тие негативности во Македонија. За да се информирам подобро, бев јас кај Аиво Орав во неговата канцеларија и го прашав директно за што се работи во Македонија. Тој ми кажа точно за што се работи. Ми кажа дека има некои работи во Македонија кои не се добри и кои треба само малку да се поместат, а да се спречи ова што следува сега. Многу општо вака ви го кажа, да не те подпрашувам. Добро. Значи ја можам да си дадам свое тумачење на ова. Вие можете свое, јас свое, гледачите свое, и пак нема да ја знаеме вистината. Беше поврзано, само да уште нешто, беше поврзано то со тогашниот премиер на владата на Република Македонија, околу некои постапки негови. Кои? Не ми кажа точно. Што претпоставуваш ти? Па, мислам дека... Еве, спекулираме. Да, мислам дека не беше поврзано со името. Туку? Беше поврзано со некои други действија или пријателства со некои други личности кои не беа од Европска унија или од Америка. Најверојатно беше тоа, сега и јас шпекулирам, но не беше никако поврзано со името на Република Македонија. И затоа јас се обидов на некој начин да бидам посредник во таа ситуација, бидејќи Аиво Орав
кажа отворено дека нашиот партнер како Запад е ВМРО ДПМН. Логичен и природен партнер ни е ВМРО ДПМН. Но понатаму, како се одвиваа нивните преговори, разговори и действија, видовме сите. Најверојатно тука беа вклучени и многу суети и его од двете страни или од трите страни и дојде до тоа што дојде. Се обидував да го спречам, да предочам што може да се случи во Македонија. Не сакаја да ме слушат. Дури бев прогласен за предавник, поради тоа што кажував вистината. Како тоа, ја не знам дека сте биле прогласени. Ја бев во жижата медиумска, ја ова не го знам. Да. А тоа ако некој ви рекол на Фейсбук ова, ве молам, абстрахирајте го, затоа што не на Facebook. Да не ви кажам и за мене што е речено и што е напишено, нонсенс. Не на Фейсбук, туку беше кажано зошто сега ти кажуваш вакви работи што ќе ни се случи во државата. Каде, кој ви го кажа? Па, моите пријатели од ДПМН, моите... Кај ви го кажале? Па, мене лично. Така. Мене лично. Добро. Лично. Дека сум кажувал нешто што не може да се случи. Сакајќи да помогнам во ситуацијата, бидејќи имаше излез, но не сакаја. Беа заблудени од позициите и од мојкта во момент. Па добро, супер, им се случи што им се случи. ВМРО ДПМН е растурена партија. Точно. Македонија е веќе си го изгуби идентитетот. Сега сме северно македонци и вие доаѓате сега со опција трета и така натаму дека нешто ќе се оправи. Сега откако ја фрливме атомската бомба ќе поправаме. Нонсенс ми е ова, но ја ви благодарам, ми беше интересно малку, иако за Бели дипломатски го заобиколивте, ја ве разбирам, затоа што Бели имаше неуспешен пуч, шарена револуција да ја направи во Турција, ама никој не смеевте да писнете за тоа, нормално. Ја кога викам вие, не мислам на вас, мислам на сите, никој не смее тоа да го критикуе. Па дојде да ја доврши работата за да ја заврши кариерата. Каде е Бели сега, дали знаете? Не знам каде е. Фино треба, ама ја знам. Кој ќе ме прашате, ја ќе ви кажам каде е Бели. Бели за се ова што го направи е никаде. Заврши неговата кариера после Македонија. Тоа не е награда во дипломатијата. Дали ќе се согласите? Така е. Така. Иначе можам и да кажам и за Бели. Една реченица. Нема проблем. Нема проблем, значи Он е класичен представник на Deep State-от. Он не ги Јас сакам римски наместник. Сакам една нова политика во Македонија да воведиме, каде што секи биде кажано на маса, отворено, народот да знае се. Народот знае се, господине. Ако успееме тоа да го воведиме во Македонија, да не глумиме дека работиме нешто што не работиме, тогаш мислам дека ќе биде како што треба. Мислам дека доцните 2017 година, после ова, народот све му е јасно. Народот сега по мене, бара некаква формула за излез. Но, добро, ја го разбирам вашиот наратив. Сепак сте професор, сепак сте во некои други сфери и добро. Иначе само реченицата за Бели, само да ви кажам. Да, се извинувам, да, бидејќи неикам да биде дека го штитам некако, или не знам што друго. Значи, Бели беше голем негативец во Анкара, во Турција. Покрај шарени револуции што сакаше да направи таму, тој имаше и други задачи со кампови во Ирак. Значи, тој имаше една улога деструктивна, како што беше во Македонија, така беше иста и во Турција. Но Турција го тргна на страна и ни го пратија нас за да си ја дозаврши работата. Така. Да збориме за пријателската дипломатија. Македонски и турски народ, Киро Глигоров, не ја памтите вие, клучната реченица, добрососедските односи помеѓу Македонија и Турција. Така. Да, не викај така, не го знаеш ово, е 95-6 на 103, ја реков, обожавам што границата помеѓу Македонија и Турција ќе биде сега заедничка, пошто тоа го рече Киро Глигоров. Ја го карикирав, тогаш не работев на телевизија. Македонско-турски, добрососедските македонско-турски односи на Киро Глигоров. Така што турската дипломатија убаво ни ја запржи чорбата, фала им тука, помогна, сепак се членка на НАТО, мора да си работат и они со Deep State-от за да си решат.
Не, вие, нека гледачите нека си размислуваат малку за тоа. Тоа нема да го смени пријателството помеѓу македонскиот и турскиот народ. Излегуват се, враќате овде, излегувате од партијата, како и, да речам, 80-90%. Што правите до ден денеска од тие, да речам, 5-6 години? Значи не излегов од партијата во тој период. Ја ве разбрав дека... Не во тој период. Значи јас до крај се борев за да се спаси тоа што може да се спаси и да го завземеме правецот кој доликува за една опозициона партија која на некој начин е брани македонштината и е брани Македонија од секакви негативности. Но клучниот момент кога видов дека од таа работа не бива, беше кога со мои пријатели, патриоти од Битола, ги поздравувам, деца на место, што се борат за Македонија на секој можен начин, го создадовме или основавме Аманет 1903. Сега постои во Скопје. Така, Аманет 903. Да, сум слушнал за тоа. Која година е тоа? Тоа е пред референдумот. Пред да биде референдумот, околу 6 месеци до една година пред референдумот да биде. Кога беше референдумот? 2017 да не беше референдум, не, 2017 е смена на власт. 18 беше. 18. Да. Значи ние наменски создадовме Аманет 1903 за да се обидиме да придонесиме да не биде успешен референдум, да го спречиме референдумот. Така, како бойкотирам или... Да. Повикавте на бойкот? Да. Значи, ние успеавме да ги собериме сите кои се прогласуваа за антиреферендум на едно место. Држевме и собиранки низ цела Македонија, Битола, Охрид и на други места. Тие како трибини беа, каде што на едно место ги собравме и Палчо, и Солза, и Бачев, и сите кои сакаја да бидат дел од антиреферендумското референдумска атмосфера во тој период. Така. Кога некој се декларира дека е против референдумот, против промена на името, тука нема суети, нема его. Кој ќе го започни, кој ќе го заврши тоа. Јасно. Но за жал во тоа време имаше забрана за да присуствуваат членови на мојата партија на тие трибини против референдумот. И за мене тоа беше несватливо и не можев тоа да го прифатам. Како може да се делиме по тоа кој организирал или кој не организирал кога се работи за Македонија? Она ја што го кажувам секаде низ Македонија каде што одам. Што ќе ми е партија ако ја нема Македонија? Значи, што ќе ми е и Македонска ера трета, и ВМРО ДПМН и сите други, ако ја нема Македонија? Значи, не може ни една партија или ни една организација, структура да биде посвета од Република Македонија. И дури тоа не го сватиме сите, дека е тоа така, ќе имаме проблеми во оваа држава. Не можеме на прво место да ги ставиме интересите на било која партија или да се раководиме што би било добро за мојата партија или за некоја друга партија. Не, што е добро за Република Македонија. И во тој момент, кога се случи една таква негативност, и на сите ни беше јасно каква игра има во моментот во Република Македонија. Дека ќе работат сили заедно за да се дојде до ова што за жал дојде. И трета? И по Аманет 1903 направивме движење Македонска ера трета. Движење кое сакавме да го... Значи не е партија, ќе ви кажам. Туку движење. Да, ќе ви кажам. Добро. Движење кое сакавме да го промовираме Македонија како нешто ново, како нешто што ќе го разбуди македонскиот народ од притисоците, од сонот, од негативностите кои сакат да му ги наметнат, да му дадеме надеж дека не е се црно и бело, значи не е се црно и бело, дека постојат во Македонија луѓе, патриоти, личности
кои сакаат оваа држава, кои биле потиснати од одредени кругови изминатите 30 години, бидејќи покажале дека имат ум, дека имат знаење, дека ја сакаат оваа држава, дека се честни, дека се принципиелни. И тие луѓе се тука, во Македонија, постојат. Јас ги видов. И сега се со Македонска ера трета. Зошто? Бидејќи нашата идеја никако не беше да се бориме за власт. Значи никако. Зошто? Бидејќи јас како Горан сум бил се и се што ова држава, сум бил и кандидат за пратеник, сум бил и советник, сум бил и амбасадор и директор на Пошта Битола и така натаму и така натаму. Значи мене не ми треба власт. Мене не ми требаат финанси, бидејќи моите родители 22, 3, 4 години биле во странство, јас сум и во странство роден, и тие ме обезбедиле со се што треба јас да имам. Да не мислам на такви негативности, како што мислат сите, да влезам во политика за да направам пари. Сте настапувале на телевизија до сега? Па, во одредени кругови, да. Ај ве молам вака. И во ТВ Сонце сум бил. Така, значи, без абстракции ве молам, да не кажувам во кој телевизија. Не е проблем, кажете, затоа што кога ве прашувам Македонската телевизија. Така, сте биле да. Може ли ја да ве замолам пријателски? Може. За да не ве пуштам низ вода да имате негативности кај јавноста. Го кажавте десетина пати зборот негативно. Не го употребувајте повеќе. Ако веќе сакате, ви дојде да го употребите негативности, кажете конкретно на што мислите. Добро. Набројте. Верувате? Верувајте ми дека и мене ќе ми биде појасно, ако мене ми е појасно, ќе ми биде на... Значи, у овој момент вие сте на распит, кај мене овде, што е вашиот концепт. Кога ќе кажете негативности, за мене негативност е и негативниот пол од жицата за звучникот. Ме разбирате, тоа е толку широко. Значи, само би ве замолил по-конкретно, за да биде малце подолго интервјуто. Продолжете го сега за трета, само понатаму да ве... Ова е најпријателски совет, за да ве разберам уште подобро. Така, значи негативности, кои ќе кажам негативности, мислам, Јанко, живееме во Македонија. 30 години живееме во Македонија. 30 години сите ние гласаме за едни и за други, на дожд, на сонце, на снег, за 5 личности во оваа држава, 30 години истите да живеат. Значи, ако јас треба да конкретизирам што е тоа негативност, тоаш ние не сме живееле во Република Македонија, сме живееле на друго место. Значи, се во овие 30 години што се случувале со одредени, да речеме, позитивности што имало во изминатиот период. Немој се обратно со позитивност. Не. Значи, со конкретни работи, каде за времето на Груевски, да речеме, во првите години имало и некои инфраструктурни реализации и други работи кои придонесле за оваа држава да биде позитивно, но ако ние генерално не знаеме кои се тие негативностите, не ги чувствуваме тие негативности, значи не сме живееле во оваа држава. Сите знаеме од земјоделците, од лицата со попреченост, од нашите борци од 2001 година па и натаму. Социјалата исто така. Значи, сите категории во Македонија, овие изминати 30 години, знаат што е тоа што преживеале како негативност. А која поголема негативност тоа некој да ти го земи најсветото името? Дали има поголема негативност од тоа? Јас треба сега да објаснувам кои се негативностите, каде живееме ние. Да, треба да објасните, затоа сте на телевизија. Еве кажувам. Да, кажувам кои се. Бидејќи прашавте реторички, добивте одговор, што е нели глупаво од моја страна да ви одговарам на реторички, но телевизијата бара деталност. Ако не во 3 збора Македонија е негативна, ја ќе донесам позитива. Фала на интервјуто и да си одиме дома. Се разбираме. Се разбираме. Ве молам, вратете се на концептот на трета, која точно се нарекува Македонска ера трета. Значи не трета македонска ера, не македонска трета ера, туку македонска ера трета. Следственоста на овие зборови оди после тире македонски независни листи. Повелете, објаснете го малце детално. Значи тоа е нашето официјално име. Зошто такво баш? Македонска ера трета, коса црта македонски независни листи. Така. Македонска ера трета. Зошто ера трета? Македонска, знаеме зошто е македонска. Еве ќе ви објаснам на еден друг символичен начин.
Првата ера е создавањето на човекот, создавањето на природата, создавањето на се што можеме да видиме, на се што можеме да доприме. Втората ера е робството. Значи, ние моментално сме во робство. Значи, не правиме ние што сакаме, правиме што ни кажуваат други. И третата ера е ослободувањето на Македонија, на македонскиот народ и на сите кои живеат во Македонија. Значи, символично, македонското ослободување еднакво на македонска ера трета. Значи, то значи то. А косата црта со македонски независни листи, ние пред овие избори имавме иницијатива, бидејќи на народот му е преку глава од партии, и кога ќе се појави секоја нова партија, велат исти се. Ние не сакавме да бидеме исти, ние сакавме да му докажеме на сите дека има луѓе во Македонија кои знаат и умеат како ова држава да ја водат напред. Ние се обидовме да направиме независни листи. Не успеавме да ги собериме подписите во тој период, бидејќи имаше некои моменти каде што сакаа да не спречат и успеа во одредени делови од Македонија. Значи, тука беа политичките партии, едните и другите, тука имаше поединци кои му пречевме како структура. Ние стигнавме многу далеку во тој поглед, бидејќи ги собравме сите кои беа антивласта, да работиме заедно, без разлика дали беа политички структури, дали беа организации или невладени. Значи, успеевме да ги собериме сите. На почеток не сватија толку сериозно. Кога почнавме да добиваме симпатии и резултати, тогаш настапија, еве да речем, служби, некои си, дали домашни, надворешни или не знам какви, да не раздвојат. До негде успеа со тоа раздвојувањето, но тие што останавме, се боревме до крај и роковите во тој момент беа исто така скратени за собирање на потписи и други пречки административни се појавија. Еве, јас успеав во изборна единица број 5 за 4 дена да соберам 700 потписи. Наместо 15 или 20 за 4. Но како и да е, ние целта ја постигнавме до некаде и народо разбра или свати дека има некој зрак што може утре во нормални избори, каде што секи биде регуларно, да дојдат личности, луѓе кои навистина сакат Македонија да оди напред, а не за себе да направат нешто. И затоа ние како од минатото еден потек што го имавме во нашето име официјално ставивме и македонска ретрета, македонски независни листи, бидејќи сепак ние на никој не му борчиме ништо. Ние со ниедна друга политичка структура не соработуваме и не сме дел од ниедна опашка на ниедна политичка структура. Затоа е тоа независни листи. И ние тоа ќе го докажеме дека се тие независни листи на наредните, дали ќе бидат тие локални заедно со парламентарни или раздвоено, ќе докажеме дека е тоа така. Значи, затоа е името како што е. Имаш повеќе партии се појавија од лани кога дојдоа првите парламентарни избори по смената на власта, се појавија повеќе партии како твоја партија која собра многу конкретни личности, кои имаше голем импакт медиумски, но во суштина нивните двајца лидери се луѓе од власта произлезени и на крајот на краиштата исто така една партија која ќе градеше космодроми и слично, на крај исто со многу убави зборови слични на вашите, Све за Македонија, партиите не чинат, многу е слична таа реторика на малите и нови партии. На крај испадна на целово ова, излегоа на избори и после изборите исчезна. Во суштина, кога ќе видиш сума сумарум, без емоции, седнуваш да напишеш, во суштина е дампиран негативностите, да го потребам вашиот збор, Добре. спрема опозицијата. Нели, незадоволството кое вие го рековте, лошо владееле, биле арогантни, заслужено ја изгубиле власта, ако ве артикулирам сега на некој начин, и бидејќи
председателските избори покажа дека опозицијата е прилично добра и силна, бидејќи беа многу блиски, но со појавата на овие неколку партии успеа да се дампираат. Еве сега ќе се враќа, како што гледам и дали Тито Петковски, уште некои партии се најавени во суштина како опозицијскиот блок. Значи, вие ќе идете независно и од едни и од други, обично е, кога имаш непријател и треба, тогаш идат се создава една коалиција, нели, со која идеш да се рушиш. Па после ќе тераме како ќе тераме. Сметаш дека сметате реално вака малце, иако гледам дека имате една убава доза на поетика, филозофија, идеологија, што е убаво, но политиката е прилично практична. Нели е можеби подобро еден обединет фронт, па после да видиме. За очи вадење има простор вадење, но знаеш како, јас сум дете воспитано кое ми рекло, кога си нападнат, тогаш сите мои проблеми со моите полусојузници ги затварам. Прво да се одбраниме или да го победиме непријателот, па после ќе си продолжиме со нашите агенди, што чини, кој не чини. Дали сум јасен? Јасно. Сега ќе ви одговорам. Да, ве молам, повелете. Прво, ви давам добар шлагворд да може да се покажете, докажете, иако не морам да го правам ова. Прва работа е, јас колку што памтам, откако почна емисијата, јас не нападнав никој. Бидејќи пред се тој не е мојот карактер, јас само кажав ситуацијата како беше реална, немам намера ни еден политичар или политичка структура да нападнам, бидејќи доволно самите покажуваат во јавноста колку умеат, можат или не можат. Значи јас ја ишкав мувата. Да. Не прифаќам. Ти викај да, ама ја не прифаќам. Добро, како и да е, значи само сакав да кажам. Се шегувам малку. Сепак е ова Јади Бурек, не е ова македонска радио телевизија. Сакам да разговараме отворено за се. Значи, ние еве работиме веќе 2 години, иако не сме во јавност, значи работиме на еден друг принцип, кој ќе донеси многу голем резултат, ќе бидат сите изненадени. Значи, ние не напаѓаме никого, сами се напаѓат, ние нема зошто да напаѓаме, бидејќи доволно се утепани. Не може. Доволно лоши работи имаат, пуша и ти да ги дотепаш. Значи, не може политичка структура која сака да ја води ова држава утре, без разлика дали е македонска ретрета или друга, да дојди на власт со плукање по друг. Значи, треба да дојде на власт со дела. Значи, со проекти, со конкретност. Не сте во право. 2017 СДСМ исклучило заедно со шарените, со плукање, со пукање, со фрлање кондоми. Не се согласувам. Сега е друго време. Значи, до кога ние ќе ја рушиме нашата држава на тој начин, што ќе плукаме еден против друг, а не нудиме излез за овој македонски народ да види светлина, да види надеж, да добија елан за да работи, да живеи во Македонија, не во некоја друга држава да живеи. Значи, нашиот концепт е сосема различен од она што го правеле или го прават другите политички структури. Дали во минатото, дали сега? Кој е овој пример што треба да им го кажете? Некој ако ве праша, чекај, окей, ова убаво ми звучи. Каде го има ова? Сега ќе ви кажам. Добро. Сега ќе ви кажам. Ајде, кажете ми. Конкретност. Значи, нашата реченица која е промовираме секаде во Македонија е идеи, решенија и развојни стратегии за Македонија. Конкретност. Што значи тоа? Тоа значи дека јас сум се докажал како Горан, како амбасадор, ќе ги набројам неколку работи што сум направил конкретни, без да ми помогне никој, бидејќи имав многу што сака да ми одмогнат. Ги кажавте во емисијата. Значи, на почетокот, да. Не сум ги кажал. Не ги кажавте. Сум го донесол суташ. Сум ги донесол суташ во Македонија. Така. Затоа што Груевски викаше дека он ги донел. Добро, окей. Не добро за тоа. Вака, не беше мојата идеја како амбасадор да се промовирам што сум направил за Македонија. Значи, големата слика е гледаме. Донесовте, браво, добро. Саркофагот на Александар Македонски. Добро. Што е моментално тука, јас го договорив со турците. Тоа е копија. Во археолошкиот, да. Така. Да. Сопругата ми работи во археолошкиот, тој не е оригинален, тој е копија. Точно. Значи, да не навлегуваме како дојде до сето тоа, но да набројам. Да, слободно. Ниско буџетскиот лет
Пегасус да лета во Македонија, јас ги договорив, бидејќи не сакаја, јас ги договорив да летат за Македонија, бидејќи на тој начин мосто беше поотворен и поевтин за размена на посети Македонија, Турција и со туристи. Следна работа, воведев македонски јазик во Турција, имавме 3.500 ученици во 4 години. 3.500 ученици. Како вие воведовте? Мислам, турската држава воведува, може да донесе. Не е точно. Значи, со професор од Македонија, од Министерството за образование, договорив со владата да пуштат професор и во егејскиот дел на Турција, каде што има многу македонци, так. Еве и бројката ќе ви ја кажам, на никој не му е веројатно, 7 милиони македонци има во цела Турција. Ви се верува тоа? Не, знаете како, ја сум многу практичен човек. Так. Можете да ми кажувате што сакате, ја ќе ви климам од почит. Добро. Ја можам само да верувам на бројки, на статистика и на факти. Значи, тие се факти. А вака можеме да се избориме што сакате. Факт се извинувам, треба да ми дајете документ. Турците тоа ќе го направат. Добро, не го направиле до сега, зошто? Тоа нив треба да ги прашаме Бевте зошто. амбасадор, еве прашувам зошто не. Тоа нив треба зошто да ги ги кријат тогаш 7 милиона македонци да не ги знаеме, а вие ги знаете. Од кај знаете дека се 7 милиона? Еве, на пример, од кај вие тој податок? Тие се неофицијални бројки во Турција. Добро. Значи јас не ги измислив. Бидејќи јас сакам да ги Како измислам. дојдовте до таа бројка? Каде го видовте? Преку мои пријатели во институциите, во турските институции, кои бидејќи јас бев доста активен, патував во цела Турција. И со моите пријатели и од Министерството за надворешни работи на Турција и од други институции, значи дојдовме до таа бројка дека 20 милиони има од целиот Балкан. Значи од Албанија, од Косово, од Босна, од Македонија, не знам од Бугарија сигурно. Но со потекло македонци 7 милиони има во Турција. И то наскоро и ќе го видиме уште подобро. Зошто до сега не сме го виделе, зошто наскоро ќе го видиме? Наскоро бидејќи не било во интерес ни на нашата држава сето тоа да го објави или да го на некој начин да го истакни во јавност или тие луѓе на некој начин да ги поврземе. Ниеден дипломат го нема ова како податок. Еве јас го кажувам. 2015 не го кажавте, не го кажавте 2014. А каде да го кажам? Телевизии, медиуми, изјави, колумни и така натаму. Сега, еве, утре идам во ТРТ, Турската радиотелевизија, со оваа изјава ќе извадам ваша и ќе замолам до моите колеги од Турската радиотелевизија да ве потврдат, да ве демантираат или да ми дадат било каков некој. Ова е голема работа што го викате. И ја би сакал и тоа како да е вистина, но за да ја го промовирам како вистина, ја морам да имам некаков факт. Значи во Турција најмалку во мое време, моја иницијатива, имавме направено најмалку 5 документарни емисии во Турција. Кој направил? Македонската телевизија, другите телевизии од Македонија. Значи беа мои гости. Јасно. И беа во средините кај што беа македонците. Така. Или тие кои се прокламираат. Ги имате вие тие емисии што се направени? Да, одлично. се имаме. И да ги гледаш тие емисии, така. Значи нема вака да се разговара дека дали е тоа вистина или не е вистина. Тие емисии покажуваат каде е Македонија. Јас се извинувам. Сепак сум домаќин, морам и јас своето реноме да си го зачувам. Не, за вербата зборам, за вербата. Нема верба, не верба. Јас сум новинар со децениско искуство. И ја ова што го зборам е камен тврдо. Како што велам, вие со одговорност го кажувате, и јас со уште поголема одговорност ви велам. На ваква работа мора да се каже. Ако не, ќе ми дојде некој утре у емисија и ќе ми каже Јанко, у Кина имаме 40 милиона македонци. Ќе ти докажам, ја тоа треба да ми вери. Неќам да ве карикирам, но мора да ме разберете и мора да разберете дека во јавност кога ќе излезете со ваков податок, бидејќи низ мојава емисија имало кај што ми викале, не знам, македонци има на Гренланд, македонци има, ја тоа го знам што јадел Александар Македонски и во целата таа поетика, на крај еве стигнавме на ова дереже да немаме податок, да немаме ништо освен некој авторска импресија.
Ја не се сомневам. Има навистина многу луѓе. Кемал Паша Ататурк е школуван во Битола. Во Битола, така. Не мал број на турци живееле и вис верса се во Македонија и од Македонија во Турција. Дека се 7 милиона, тоа не е мала работа, голема работа е. Така е. Но мора тоа да го докажеме за да имаме корист. Бидејќи вака кажано немаме корист. Види се ве фатив за ова, се фатив за ова, оти е многу оригинално и интересно. Да. Сега вие да се размислите зошто ја вака реагирам. Значи нека ви инспирира или вас или вашите колеги да ова се потврди. Од гледање на документареција можам да видам сегмент на луѓе има тука, има тука, има тука. Но попис Турција прави? Прави. Дали пописите се јавни? Податоците пописни во Турција се јавни? Во моје, јас дури бев таму, немаше пописи, немаше јавни истакнати резултати. Не може да се дојде до тие податоци, кои се и што се. Да. Тогаш ќе остане за жал. Јас ви предлагам... Мора да побараме тогаш од турската држава да ни дае тие податоци, оти тоа е значајно за нас, тоа е битно. Јас ви предлагам, тоа се наши луѓе. Ако се сложите, да. Предлагам, кога ќе поминат овие сите пандемии, корони и така натаму, заедно со вас, немам ја време, ама со екипа, нема шанси. Ќе одиме во Егејски оддел на Турција. Фала ви на поканата. Поканете било која телевизија, они имаат, ние сме овде, и идете. Во Егејски оддел во Турција, добро. Па има документарци, дајте ми ги тие документарци. Не море уште 6 и 7. Добро? Ќе ви ги дадеме и што ќе видиме со тие документарци? Со тие документарци ќе видите само дел од она што може да се долови ако се оди директно во Турција, каде што возрастни луѓе, значи зборувам за над 70 години, се уште памтат како било што било, се уште живи се. Не се сомневам во ова што го говорите. Да. Значи јас со нив бев 4 години, значи од нив не се тргнав. Значи единствениот амбасадор што 4 години беше со нашите во Турција. Супер за вас. И развивме многу работи и придонес за Република Македонија заедно. Еве се и да шпекулираме дека овој податок е точен што го велите, бидејќи нели остануваме на тоа, останува да се потврди како официјална бројка, 7 милиона не е малку. Еве и да се 7 милиона. Што тоа нам ни менува, еве, во суштина? По вас, што мислите? Што нам може да ни смени во целава оваа ситуација? Дел од тие луѓе живеат во Македонија одреден период од годината. Дел од тие луѓе имат и имоти во Македонија, во Маврово Ростуше, да речеме, во Неготинскиот крај, од каде што има најмногу. Дел од тие луѓе инвестираат во Македонија, дел од тие луѓе градат во Македонија и сите тие луѓе барат да добијат македонско државјанство. Но за жал, поради нашиот устав и невозможно е во моментот да добијат државјанство. Јас успеав како амбасадор на дел од тие луѓе, според правилата на уставот и законите, да земат македонско државјанство. Тие луѓе се спремни на писмено, потврдено со печат и подпис, дека не барат ништо од Република Македонија, благодетите да речеме, од Република Македонија како социјално, пензија и сите тие работи, барат само државјанство, ништо друго. Ние како држава, ако водиме сметка за македонците во светот, што не водиме во моментот, за жал, ќе изнајдиме начин, ние имаме начин како тоа да го направиме како македонска ера трета, ние имаме решение буквално за се во Македонија. Соседот да не се запознавте, пошто има македонски пасош, човекот може ви се обрати? Не знам, значи тоа може да прашате други структури во Македонија. Прашани се многу, знаеш медиумски, мислам, предпоставувам дека следите. Ние даваме пасоши, очигледно и во Турција сме дале пасоши. Јас зборувам за државна стратегија, зборувам за нешто што ќе вреди и што Македонија ќе има придонес од тоа. Ве разбравме. Океј, јас се извинувам што малку повеќе ве задржав околу ова, ама кажавте една сензационалистичка бројка која допрва ќе треба да се потврди. Ми беше интересно малку да се обидам да подчепкам околу целово ова.
македонски независни листи. Значи, вие на наредниви избори ќе излезете со свој листи. Што е разлика измеѓу листа и независна листа? Па, независна листа, на тие независни листи може да има личности кои не се дел од Македонска ера трета, кои не се дел од ниедна друга партија, кои се стручни, кои сакаат, кои умеат, кои знаат во нивната општина или во нивниот град да придонесат за да не биде како што е сега. Како што е сега. Значи, нашата идеја не е кој што сака да биде дел од Македонска ера трета да потполни пристапна изјава. Значи, ние не сме ниеден кој сака да биде дел од Македонска ера трета, да поддржи, да работи за Македонска ера трета. Имате пристапници? Имаме, но не инсистираме. Не инсистираме, бидејќи нема гаранција и да имаш 100.000 пристапници дека ќе гласат за паравано. Многу сте во право, сме го виделе тоа за подпишување и пристапници, а после делување. И втора работа, не инсистираме ни да гласат за Македонска ера трета. Ние само сакаме да не сослушаат, да прочитаат она што ги имаме да го нудиме, да ги разбудиме, прв пат да почнат да работат за Македонија и за себе. Ако сето она што го кажуваме ние и што го нудиме и на дело и сега, иако не сме на власт, значи ние сакаме да му докажеме на сите дека за Македонија може да се придонеси и да немаш власт. Еве, кажете им, што им нудите вие за да се определат за вас? Еве, ќе ви кажам точно. Ние сега во моментот сме во фаза за носење на инвеститори во Македонија. Так. Еве, за 2 дена имам делегација од Турција. Друга. Се согласувам со вас, бидејќи Македонија добри 4-5 години ништо не е стапнато овде. Значи, прво турците изгубиат, сега зборувам за инвеститорите, за бизнисмените, изгубиат доверба во Македонија кога се смена власт. Зошто? Па нели влеговме во НАТО, па нели поддршка од цела меѓународна, па нели турската власт не ги поддржа овие промени, Македонија го реши проблемот со Грција. Па дури и за Нобелова награда беа. Зашто вака, господине Тасковски? Сите во Турција не се согласуваат со генералната политика на властите и во Турција и во другите држави, но зборуваме конкретно за Турција. Значи, овие последни 6-7 месеци или до година, јас најмалку имав 5 делегации од Турција за инвестирање во Македонија. Сега конкретно ќе биде за 2 дена иди уште една делегација во Македонија за инвестирање. Значи имаме договорено неколку инвестиции. Првата ќе ни биде во Битола, првата инвестиција. Вестел или Беко? Не. Дур не видам Вестел и Беко, ништо се ми се шегувам, се шегувам. Сега за сега не, но исто така не само од Турција, бидејќи јас имам пријатели и надвор од Турција. Значи многу луѓе научиле дека Горан кога ќе понуди некој да дојде во Македонија да инвестира, значи дека сите врати се отворени. Како тоа врати се отворени? Ќе ви кажам. Ништо не зависи од вас, господине Тасковски. Зависи. Како може да зависи? Зависи од власта, зависи од администрација, зависи од законите. Вие немате пристап ни до власт, немате ни до локална самоуправа, немате ни до инспекции, немате до локалните моќници. Имам. Добро. Зошто? Бидејќи Горан и пред амбасадор и после амбасадор е истиот. Значи принципиелен, отворен, без рушвет, што велат турците. Не. Тоа вие, ама друг ки им земе рушвет? Нема никој да му земи. Како не им? Нема. Сите им земаат рушвет. Нема. Тоа вие нема да земете, еве чувствувам дека сте окей човек. Так. Ама како ќе ги заштитите вие од власт, од полиција, од овој или од оној, од структури? Нема теорија. Едино ако се облечете, извадите Супермен и летате ни студио. Значи, со ласерски очи. Дури се со мене, дури работат со мене, таква работа нема да се случи. Бидејќи зошто? Значи не дека Горан е Супермен, така, не дека Горан е Супермен, туку Горан има оставено лице, дури беше мојкен политички, му помагал на сите и од власта, и од опозицијата, и од обични луѓе, каде што не дозволувал да луѓето да плаќаат пари за да се вработат или непринципијалности прекурет и така натаму. Значи во сите структури во Македонија, дали то биле градоначалници, дали биле обични институции или влада, значи јас и до ден денес влегувам во влада. Значи, вие у наредниот период инвестиции. Значи, у наредниот период носите 5 инвестиции од Турција. И
нешто ќе има и од Австрија, значи ќе има и од други држави, значи ние сакаме да докажеме, да му покажеме на овој македонски Сега народ. кога ќе излезе власта и вика, ќе рече донесов. Нека речи што сака, ако то придонеси за Македонија да оди напред, нема проблем. Значи кажавме на почеток, утре ако треба, јас ќе ја згаснам Македонска ера трета, ако е добро за Република Македонија. Кажете ми, независни листи. Ја ве праша конкретно што има разлика помеѓу зависни и независни листи. Зависни листи се членови од таа партија, од каде што се тие. А вие независни само граѓани планирате значи, тука да се предложат. Не се само од Македонска ера трета. Дали ќе бидете во сите изборни единици присутни? Па ние моментално се спремаме за секаде. Може би секаде нема да бидеме со градоначалници, така? Но голем дел од општините, повеќето, да речеме 90% ќе бидат покриени со советници. Се надевам дека некој ваш кандидат ќе биде гостин овде во емисија. Па зошто да не? Зошто да не? Чим имате толку овакви мощни, сигурно ќе имате пари да платите овде и платена политичка програма така од некој, па конечно и ја да купам нова турбина за мојот Citroen од 2001. Се шегувам. Јади бурек емисија, тоа не заборавајте незиното име. Колку и да сме сериозни, ја ќе се трудам да бидам несериозен. Но нели е подобно за вашиот концепт Македонија е една изборна единица? Точно. Не го имате тоа нигде во концептот. Ние ги имаме тоа во нашиот акционен план, дека ние сакаме тоа да го спроведиме. Во тој наш акционен план имаме и многу други решенија, каде што буквално се менува лицето на македонското општество. Што значи тоа? Тоа значи ова општество сега што го познаваме во Република Македонија да не биде така. Зошто? Бидејќи е исцрпено, бидејќи секаде има корупција, секаде има нелогичности и никој не може никаде да заврши работа. Значи ние мора да го смениме и политичкиот систем во Македонија. Зошто е тоа така? Поради тоа што овие 30 години сме се навикнале дека ако сакаме да завршиме работа, треба некој да подплатиме или немало адекватни казни, немало адекватни награди и така каде е коренот на проблемот? Коренот кај политичарите, кај политичките партии. Значи тие тоа го спроведија во Македонија. Ние сакаме тоа да го смениме, да го откорниме. Колега, сега би ве вратил на испит. Кец би ви пишал. Ајде. А коренот на сево ова не може да е политичар. Политичар, знаете како? Кога ќе дојдете овдека и кога ќе кажете политичарите се криви. Да, они се овака и ние ги перцепираме. Сега више дебатирам, не ве прашам, иначе ќе се заќутев, ќе зевав и ќе ве оставив да зборите што сакате. Но еве ќе ви кажам. Ја утињате сите. Политичар е излезен од овој народ, не е дојден од Марс, не е дојден од Монголија. Ова е македонски народ. Значи, он е исти како што и народот. Било кој да го земете од народ, ставете го на власт, го гледате каков е. Имаме ретки случаи, ретки имаме. Така, ама многу се ретки. Нема мнозинство, значи политичарот и народот се слика и прилика едни на други. Корумпирани едни, ама и ние сме корумпирани. Он лапа 100 милиона, ние кафенцето, мафенцето, бомбонјерата. Ама во суштина, тоа е потполно иста корупција. Зошто? Затоа што им се може. Зошто? Затоа што проблемот е во правниот систем. И све решавате, ќе менувате народ, ќе менувате политичари, а правниот систем е основа на се. А правниот систем ви изреметен уште пред 50 години. И утињате, ќе метете улици, а не ја затињате канализацијата. Не само вие, сите политичари, сите партии вие онтолошко промашување, што коренот на проблемот е во правниот систем. Политичар нема да смее да биде корумпиран ако знае дека има кој да го суди и да го гони. Македонец нема да однесе, не знам, табла јајца, фала ти ова да ми завршиш работа, ако знае дека за тоа ќе попие казна. Во суштина, менувањето почнува од судот. Независен суд. Самото, јас се извинувам што ви го растурам концептот. Од ја да излезам, ова е концепт.
Нема друго, нема филозофија, нема идеологија. Реши го судот, па да видиш како за 10 години општеството ќе стане Данска. Кој го решава судот? Епа тоа кој го решава судот? Кој го решава? Епа тоа е отворене на влијанија. Значи политичарите повторно. Како политичарите? Кој носи закони? Значи, заинати се, ја да се заинатам ти, ќе најдеме адвокат, ќе најдеме судија кој ќе го седнеме на маса, ќе го опијаниме, ќе го подбитиме и ќе ни заврши работа затоа што си имаш проблем со судија. Не само за политичарот, збориме и ние. Так. Значи, како да ги заштитиме? Дали треба 5000 евра плата? Дали треба некаков друг систем? Дали треба борд правен да бараме помош од меѓународни институции, од Обединети нации? Не да ги сменат нашиве суди, туку да ги заштитат. Они се незаштитени, они се под влијание. Гледате што се случува. Имате луѓе кои лежат у затвор, цркаваат, трулеат, затоа што така добиле наредба да ги судат. Терористи. 10 политичари искачаат, викаат, абе тие не се терористи, сега ја држам предавање, јас сум гостин кај тебе у емисија. Ама ми врие, затоа што ова интервју ја го давав за британска телевизија. Они ми доаѓаат името, концептот, ово, она. Ало бре, луѓе, нема име, концепт, ово, она. Ништо немаше да се случи да имавме ние правен систем. И пријатно. Ни име, ни концепт, ни корупција, ни бутор. Ке имавме прави луѓе на право место. Тој што ке зезнеше работа, веќе ке беше зад решетки. Јанко, за исто зборуваме? Не зборуваме. Да, Извини, за исто ама не. зборуваме. Јас што кажав на почеток за ова прашање? Кажав дека да се смени македонското општество. Значи, како може да се смени македонското општество? Значи, пак, во право сте, зависи од народот. Така, народот, каде ќе даде поддршката, такви ќе имаме политичари. Народот се плаши, затоа што политичарите го уценуваат, преку нив се вработува. Дали знаете кој е најголем работодавец во оваа земја? Истото го зборувам, политичките партии. Значи, не, пазите оваа трагедија. Сега да ме отидам ја на Турчина да му кажам, дојди да инвестираш у Македонија, ќе ме праша, која е најголема компанија, кој највише вработува? Партиите. Не партиите, владата. Така. Република Македонија. Значи, не е пивара, не е железара, не е, не знам, оваа фабрика или онаа фабрика. И тој вика, да дојдам ја кај фала, нема проблем. Едино ако ми дадеш бенефиции, ако ми дадеш 200 евра плата за работник, укинеш работни право, и да, он ќе дојде. Затоа што ако не му го дадеш тоа, него у Бугарија. Истото ќе му го даде. У Србија ќе му го даде. Зато зборувам, Јанко, дека за иста работа зборуваме. Може би јас зборувам со корен, тоа да го направиме, значи да го искорениме коренот од ова сега што го познаваме, бидејќи, еве да речеме сега се менува власт. Извини, ја многу зборам. Требаше да си пречутам, да ти кажам. Еве сега се менува власт. Ја ти се извинувам. Не. И тебе и на гледачите требаше да си чутам. Точни сме. Што па ја морам да зборам? Точни сме. Арно ми рече денеска духовникот, абе, кој си ти да им отвараш очи на луѓе, бе? Не, остај ги. Треба сами да се свестат и стварно е така. Не треба ние да ги свестуваме, треба сами се свестат. Додека изгледа нема нагоре, додека не се лупне до дното. Тоа е тоа. Она што сакав да го кажам. Значи, промена на општеството. За да не биде, како што кажавте и вие. Значи, да не биде дека партиите ги раководат судите, дека судите се зависни од партиите, дека судите судат како што ќе му кажат мојкници во Македонија, дали тоа премиер или некој друг. Значи, нашата идеја е друга, каде што мојкта од политичките партии оди кај народот. Значи, обратно да биде работата. Секаде кај што одиме овај концепт што го промовираме ние во цела Македонија. Кажав, 2 години најмалку ние работиме на терен. Народот ни кажува вака, луѓето ни кажуваат вака. Па вие сте ненормални, ни велат. Зошто му велам ненормални? Велат, па вие си ја сечите гранката, значи политичката мојк вие си ја сечите. Ние му велиме, нас не ни треба политичка мојк. Ние не сакаме политичка мојк, ние сакаме мојкта вас да ви ја дадеме. Абе, немам се уморен сум, више ми се иде у пензија и да ви улетам таму, ќе ве ставам на власт за месец дена. Значи, фингерпринтови. За тоа треба да зборите, бе, конкретно. Имаме се конкретно. Немате конкретно за ова. Ова никој го нема конкретно. Ни вие го немате. И се извинувам, не ќе да ве... Ни една партија, еве, која сакате, ни ВМРО, ни СДСМ, ни Трета, ни Солза, ни ово и ни он, никој го нема.
Значи народ се плаши кога иде да гласа, мора да слиска и така натаму. Плюс тоа, ако и гласа како што треба, никогаш не е сигурен дали гласот стварно му иде. Фингерпринтовите се зезната, проучете го малце, најди ги твојне што малце IT малку подобро знаат, да ти каже што ќе значи тоа и зошто ги нема. Требаше да ги имаме сега за пописот. И за пописот. За пописот. Так. И бидејќи се одложи, требаше да има отворен тендер. Так. Проучи некој од вас зошто не вас. Зборам Готово, сите. Проучи некој зошто нема тендер? Абе, луѓе, магариња ќе ве направат со лукави уши и ќе се чудите зашто народот не поддржува, зашто многу технички, наевтини финти ве фаќаат. Наевтини финти и вас и народот. Значи само народот му треба чувство на мала сигурност. Фингерпринтот е ептен. Кој мене ќе ме знае? Тоа е како одлажен профил на Facebook, која ќе си напишеш коментар, баш ми е гајле. Ама откако почнаа да читаат IP адреси, сите се со фингерпринт, која ќе кажеш тоа со гласал, тоа знаеш дека не може никој нити да ти го изврти, нити некој да ти види за што си гласал. Не можеш ни да го сликаш, па да трчеш шефе гласав за тебе. Тоа е една од првите работи за овие инвестиции. Тоа е супер. Тоа е супер. Нека ве мрзат, нека дојдат у Македонија и да, ќе отворите, Беко ќе го донесете у Битола, ти да, ќе ги заштитиш, колку ќе ги штитиш, што имаш по паметна работа, по цел ден да ги штитиш, Беко. Сум го правил тоа, да. Добро, и доколку ќе трае, додека некој не ве пробие, не ја пробие шемата и ве изгори. Затоа што не може Беко да биде заштитен од судот, од правниот систем. Ама ако сакаш Беко и сите други да ги заштитиш, таму треба да се удри. Како да се направи? Никој го нема тој концепт. Имаше неколку луѓе се обидуваа да се направи независно судство. Немаме независно судство. Тоа значи прво да не биде платен од Република Македонија, ние мора да најдеме финансиер. Изгледа Тесла, Елон Маск да ни го плаќа судствува и да вика судијана, ма не те вртам, ја од тебе плата не земам, ќе си судам кој што треба. Тоа е тоа. Дали сега тоа американскиот систем, каде што еден судија кој ќе го постави неприкосновене, не може никој да го пипне. Тука се некои работи кои мислам дека треба, бидејќи за да допре овие убави работи, позитива, негатива, гледам во концептот има работи кои се многу прекрасни, но не може да профункционира. Јанко, дали го прочита акциониот план? Не, што ви го пратив? Не. Значи, таму имаме решение буквално за се во Македонија. Реални работи. Не научна фантастика. Еве, ова го отворив. Значи, кој ќе го прочитате акциониот план, ова го отворив. Режија, може да го дадеш, да. Значи, кој ќе го прочитате акциониот план, како што го прочитаат тутунарите, овоштарите, винарите, оризарите, значи сите во Македонија кои имаат мака во моментот, кога не слушнаа и прочитаа како ние ги решаваме нивните проблеми, значи тие кажаа со една реченица, прв пат во Македонија добиваме надеж дека има структура која ќе не изваде од ова сиромаштие и од ова кал. Јас ве молам сите да го прочитате акциониот план, да го прочитате и после да видите или да дискутираме понатаму дали Македонска ера трета има решение за се или нема решение за ништо. Бидејќи ние докажуваме овие 2 години во цела Македонија дека имаме ние решение за се. Имаме решение и за загадениот воздух. Имаме решение. Значи со наш апарат изумен од член и основач на Македонска ера трета. Покажи ми го акциониот план. Ова е све што си ми пратил до сега, те молам. На Вибер. На Вибер е ова. Скролај нагоре надоле. Да. Само покажи ми го, сакам да го отворам на... Ова е све што сте ми пратиле. Ви го пратив и тој? Тоа е све што сте ми пратиле. Еве го. Тоа е акциониот план, добро, да го отворам овакво. Значи тој е акциониот план. На Facebook, PDF форматот. Да, PDF е форматот. Добро, добро. Исто така имаме ние говорете слободно, јас ќе се потрудам да го отворам, имаме да го презентирам. документ македонските национални интереси, бидејќи никој не сака да зборува за нив. Чекор по чекор како тоа што е дадено да го вратиме, а тоа што го имаме како да го возвишиме.
Значи и таков документ имаме. Што значи конкретно тоа? Може у детали или не мора? И тој документ можам да ви го пратам, да го прочитате. Добро, зашто се работи. описно Значи, чекор по чекор, како името да се врати, како идентитето, како се. Значи, може да се врати? Се може да се направи. Верувајте, се може да се направи. Колку е комплициран тој процес? Ич, воопшто. Кажи го. Не можам се во моментот, бидејќи треба детали да навлеземе, треба 3 сати да останеме тука. Па рековте дека не е комплициран воопшто. Не е комплициран во смисла да се направи во 5 минути како држава да си го вратиме името. За тоа зборувам дека не е комплицирано. Колку ќе трае тој Многу процес? кратко. Многу кратко. Ние имаме разработено се, како сето тоа можеме да го направиме. Еве ги Тој е акциониот план на акциониот план, македонска ера трета. немање легитимна државна власт, насилно име и така натаму и така Значи натаму. тие се проблемите на почеток, И ред потоа други, решенијата. ова све вака да го избришете, ред други и прво да го ставите оној мојон предлог, еве рачунајте ме дека сум со вас, а што ви го набројав. Така. Ве Веруваме, разбирам. од таму почнува. Од таму и ќе почне, од таму ќе заврши. Точно така И е. све друго. Да, така е. Стратегија за македонските национални интереси. Епа тука се дел од тие стратегии што имаме, но во тој документ што ги имаме веќе детално е обработено како сето тоа ќе биде. Добро. И каде ова народ да го чита, да разбере, ве викате нема време ова да се објаснува. Значи емисија. може на нашата веб страна и Добро. може и на Facebook страната сето тоа да се види. Добро, значи имате конкретно, сте разработиле имаме план. конкретно за се, решенија за се и ќе се чудите сите, бидејќи не сакам да зборувам на памет. Така. За разлика од многу партии, вака доста детално сте опфатиле Значи се труд, социјала, се туризам, опфатено е и ту со конкретност. иселеништво. Само ако можам уште една борите работа да слободно. образложам. Образложи. Македонска ера трета е создадена заедно со македонското иселеништво. Што значи тоа? Ве финансираат? Не се работи за финанси, значи ние не сме таква структура како некои други структури во Македонија кои го бара иселеништвото само пред избор или за финансирање. Значи иселеништвото е дел од македонска ера трета. На кој начин? Ние како подпредседатели во македонска ера трета ги имаме личности од нашето иселеништво. Тоа значи имаме подпредседатели од Канада, од Европа, од Нов Зеланд, од Македонија немаме Се подпредседатели. согласувам, тоа е добро. И сакаме сметам тие- дека се што треба Да. у Македонија да се инволвираат сите така, македонци од сите точно. континенти. Значи сакаме да се почувствуваат дека се дел од Македонија и се што ќе работат дека ќе има успех тоа, а не само предизбори за финанси или за гласови. Ние тоа го промовираме и го работиме во моментот на тој начин, а исто така во нашиот статут ги имаме како инклузивна структура во Македонија листата со попреченост. Единствена партија што ги имаме тие лица во нашиот статут. Исто така имаме разработено и за нашите борци или бранители како што ги знаеме. И за нив И криптовалута ќе идете статар? Значи ова е стручно изработено, стручни луѓе што не ги знаат во македонската јавност. Оти работиме малку тајно за да не навлечиме негативности од структури. Но Епа, вие сакате во ракавици сега? не во ракавици. Ние веќе излегуваме сега бидејќи сега е време. Јавно сега излегуваме. Еве, пратете ми човек, сакам да ми ја образложи темата за криптовалута македонска. Нема проблем. Да видам, ја направив неколку емисии воопшто за криптовалути. Епа, детална програма вие Јанко, сте изработиле сега. Или ќе правиме држава, или да се откажиме од неа. Татко ми викаше, ќе бидеме мажи или крстаици. Не сме за власт, не сме за пари, не сме за Веб страната ваша? Исто македонска ера трета, во изработка е во моментот, има некои работи, но не е скроз, но на Facebook страната има се. Тука е YouTube страната и веб страната. Имате свој подкаст? Имаме. Имаме. Држите свој интервјуа Да, или? да, имаме се. Добро, се надевам дека ќе ги И ова интервју ако ни го дадете ќе го поставиме.
ако се Да, снима. апсолутно, секако. Да. Се што се прави во оваа емисија, само под услов мене да ми избришите кај избора. Добро. Океј, Македонска ера трета и да видиме на Facebook. Да. Еве имавте убава презентација вечерва. Изнакажавме многу работи. Додуше не беше презентација, поеќе беше муавет и јас се точно. вмешав во целава Ако приказна. мислам на тој начин треба да се дискутира, да се разговара, за да дојдеме до вистинското. Ја тоа го знам. Ја тоа го работам, ама како кој? Ние сакаме И ја пак се кајам што многу ние зборам. Јанко сакаме со конкретности. Еве вашата страна. Македонскиот народ да го Зошто не е да го отворена? Таа е групата, имаме и страна. Аха, Таа е групата. така. Ова е групата ваша. Таму се крчка све. Така. Македонска, еве. Таа е. Независни листи. Ова е тоа веќе. Тука има се. Тука има се. Да. Дали сте сигурни во изборот? Не простува кога се работи за најсветото. Што е најсветото? Македонија. Што е најсветото? Нема посвето од Македонија. Се. Се што е македонско. Македонштината, генерално, се што е македонско е најсвето. Нема посвето од тоа. Зато кажав на почеток, што ќе ми е партија која нема Македонија. Што ќе ми е? Што ќе правам? Зашто ми е партијата? За кој ги јас ќе се борам, ако ја нема Македонија? За кого? Еве, Јанко, јас сум роден во Австралија. На 16 години прв пат дојдов во Македонија. На 16 години. Од тогаш до денес не сум ниеднаш вратен во Австралија. Зошто? Бидејќи срцето ме влечи тука, во Македонија. Значи, јас имав австријанско државјанство, сега го немам, бидејќи се откажав за да одам амбасадор, бидејќи нашиот закон не дозволува со двојно државјанство. И затоа ме направија луд. Како можеш ти да се откажиш од австријанското државјанство? Па фино ти рекле. И тоа сум го направил. Се шегу. Сакам да кажам дека нашата намера е искрена. Јас во Австралија живеев и растев со албанци, со грци, најдобри пријатели ми биле. Значи таму немаше делби кој е македонец, кој е грк или кој е албанец. И како бе на толку тепачки, на толку Ништо. навреди со децении После гледаме тоа, со грците. Што после? После тоа, Ова, не. ја ова го знам уше 70 и 80 Еве ви години. кажувам, јас растев, мои најдобри пријатели биле грци, биле албанци, биле срби, бугари немало. Таму Ме демантирате сега Ве нешто што демантирам. било светска тепачките со знамињата македонци и грци како се тепаат уште 70 тие години. биле инциденти, добро. но живеачката, сакам да кажам, пријателството, другарството, значи немало никакви двојби, немало никакви негативности. Значи, мои најдобри пријатели биле грци, биле албанци, биле срби. Јас со нив сум растел. Значи, никогаш немало дискриминација или негирање или не знам што друго. Тоа го научив кога дојдов во Македонија. Ја тоа го научив прв пат во Македонија, го немаше. Јас тоа го Јас сум научив. малку постари од вас. Ја тоа го имаше уште 70-тите години и нема да се сложам тука со вас. Мислам, како новинар го имам проверено тоа. Тие закачки што ги имаме со грците многу одамна датираат. Уште кога дојдоа тие првите, а 80 години веќе кулминира кога насетија дека ќе се осамостоиме и се крена и нема грк денеска на планетава кој нема да ти се спротистави. Пријатели, да, онака формално, ама спомни македонец и да видиш. Но тоа го спомнувам и од друг аспект, го спомнувам. Значи, ситуацијата во Македонија се обидуваат да не делат по националност, да речеме, кој е македонец, кој е албанец, кој е турчин, кој е ром и така натаму. Сакам да ја пресликам сликата од Австралија. Значи, како деца. Пресликај ги платите од Австралија, вака. Не, сакам нешто конкретно да кажам, во кој правец треба да се движиме, како држава. Значи, таму, во Австралија, ние бевме различни националности. Живеевме заедно. Грк, македонец, италијанец, од Либан, од Чиле, од сегде има таму. Но кога ќе дојдеше Австралија да игра некој спорт, без разлика кој, сите навивавме за Австралија. Исто и во Македонија. Секој може да биде што сака, но треба сите да навиваме за Македонија, да ја сакаме Македонија. Знаете, и кога играат Германија и Турција, што мислите во Берлин? Што мислите, што се случува? Турците навиват
За Турција Сега, нормално. тоа у една Германија не може се постигне, па ќе го Германија е постигнеш сосема друга приказна. ќе го постигнеш овде во Македонија. Тие се таму населени многу брзо, затоа е тоа така. Зборувам јас за потекло. Ама јасно ти е работа. Да, јасно ми е. Улабави се господине Тасковски, во Јади Бурексе, се надевам ќе гостувате во некој каде што малце посериозно новинарите и попрофесионално ќе се однесуваат од мене. Мене ми беше интересно неколку момента, па да го направам да не биде една суопарна презентација, малку повеќе да излечам. Ја ви благодарам, се надевам дека наскоро некој од вашите колеги од Македонска ера трета ќе биде повторно гостин за некоја по-конкретна работа, еве ни насочивте повеќе. За криптото може. За криптото ми е интересно и отворен сум да ми предложите за некој конкретен концепт. И за препарато за загадувањето, тој е наш изум од наш член. Што е тоа? Па ќе го викните. Добро, еве само пуштете ми тизер, така сега. Значи имаме основач исто така на Македонска ера трета од Битола, Никола се вика. Изум, препарат за елиминација на загадувањето. Поканата е јавна и чекам да дојде. Така. Значи имаме ние многу што да кажуваме. Добро. Имаме и многу решенија. Да не бидете како Интегра. Не. Значи ние имаме реални проекти, реални конкретни работи и сега ние ги имплементираме во Македонија и со тому докажуваме на сите не ни треба власт да ја сакаме и да ја градиме оваа држава. Терате сами или ќе идете во коалиција некој? Моментално сме сами, бидејќи јас лично како Горан немам доверба во никого, бидејќи сум работел со сите и сум видел што можат, што не можат и сум видел со кого се и како се. И тоа многу ми пречи, пак ќе речам, интересите пред државата не може. Ви благодарам за вечерашното господине Тасковски, се надевам ќе се видиме и во друга прилика. Благодарам и јас. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно. Во тоа со дефинитивно. Ако е нашата методологија точна, тоа ќе може да се Што мене ми изненади оваа ваша изјава дека ние слушавме коментаторот од светско првенство. Македонија. Се разгледаше сервиси, сепорт и поддршка и хардверски и софтверски апдети, све, па ќе ти дојде да си купиш играта пример за PlayStation 4, доколку имаш 5-ка си миња дополнителен патч, кај што си ги апдейтува работи да изгледаат малку поарно. Требаше да се преземат додека пред да се дојде до 809 на Едниот начин за тоа нешто
може ние да го отелотвориме. Наоѓање на некое средно решение кое што би можело да ги задоволи и регионалните интереси, но и стратешките интереси на големите сили. И пробуваме сите да ги со тие првите два чекори да ги изгрижиме, да не мора да дојде до интубација. И тоа е целта на интензивната терапија. Ако сакате секогаш да имате работа, одете на IT сектор. Андроид 10. Како ќе успееме, повторно те кажам, ако се обединиме. Поседуваме една од најчистите, најпитките води во светот. И што е најубаво анализира некој што е страна. Тие што прележали веќе немаат антитела, значи имаат некаков имунитет. Само кај 0,02% се случиле повторни инфекции. И не се откажувам од собствено 16 краков. Сакам вам песна напишено, јас да те гледам, сакам. Да, сам се души поплескаво. И од мене. Вино да пија и со Јанко влиза да пија. На словенското пење, поточно на словенскиот јазик. И тој тип на сензибилитет, што ти го карактеризираше како ИСО. Ние сме во право единствено кога минеме од една во друга крајност. И сега патуваме кон другата крајност и тука сме управо. И јас да ги научам луѓето и ти да ме научат мене, човек не комуницира само со зборови, тој комуницира со енергија, а таа енергија не може секој да се почувствува такви големи далечини. Може за госпожата. Добро. Еве, за Боже ќе земеме ендакси автоме терамису, а потоме базе. Базе. Гледање филмови, Blu-ray, Netflix. По една чаша да изпиеме. Зашо мајка му чисти, пере, готват од кој само седи пие. Зашо мора на мајка му одменица да барабе? Шо не побара на татко му одмени. Така одма ќе се нападам ке се. Кога почне да ми плива косо, не ми е у реду рибава. Ја идам во аптека, че она ме гледа, вика, за тебе ли се, вика, да ти кажам како се пијат. Викам, не се за мене, викам, имам риба, викам. Вика, па ако пие рибата и ти треба да пиеш. Тие флажил биле за меѓуножни инфекции, разбираш? Ама викам, девојче, викам, за златна рибка ми се, добре ме насити им се златни, па ти, па виш. Арно ме подсети муавето. У театар како е? Супер. Там си го барате, господине. Он ќе ми игра во представата и прв пат ќе се појави во театар. Конечно на представа, тоа требаше да се цвртам, а ти бе театар. Да. Пази, што ми кажа? Как луѓе за те права комуњара е. Ѓорги. Да. Ѓорги Далтон да се вика. Да. Сега имаме еден апел, значи... Да не имаш браќа? Имам еден брат, абе тие Далтони што вече трите аверел сум јас, најглупиот, само слушај, не број. И емисијата ве поздравува. Татко ми ја слуша емисија на горниот телевизор, само да му кажам да го пушти боје да горе. Да пушти. Пушти горе, молим те. А грејалицата? Парадокс. Живот една жена, а оваа до него. Само да си дојдеме дома. Подорево ечка мамо пламена, Прилепско поле. Имаш една предложение. Програмата да поздравува тебе.
гледачи, тоа беше се